Пред само два дена средновечен маж се самозапали во трговскиот центар полевајќи си бензин. Ланската година имаше случај на самоубиство со трување на жена која остави малолетно дете. Во 2018-та семе расправија во куќа во Кочани, заврши трагично кога машија нападна својата сопруга, при што и нанесе тешки телесни повреди, од кои таа почина, а подоцна и самиот изврши самоубиство, скокајќи од покривот на куќата. Се почести се ваквите вести во медиумите не само во Кочани, туку во целата држава. Во Македонија во пораст се обидите за самоубиство. На годишно ниво се движат од 110 до 120, покажуваат истражувањата. Сиромаштијата, невработеноста и немањето излез од ситуацијата се најчести причини за паѓање под депресија, која пак е главна причина за луѓето да посегнат по собствениот живот, велат психолозите. Една од причините е наследството, структурата на нервниот систем, меѓутоа тука се и средината, социјалните услови, вредностниот систем, ставовите, предрасудите кои што владеат во средината, меѓутоа во голем степен сметам дека големо влијание има стилот и начинот на живење во заедницата во која што се наоѓаме и форсирање на материјалното богатство како вредност која што во голем степен влијае врз создавање на чувство на помала вредност, посебно кај младата личност која што се уште не е финансиски моќна од една страна, а од друга страна јавување на одредени желби, аспирации кои што се малку поамбициозни и поголеми во зависност од условите во кои што тие живеат. Сето тоа влијае, тој сплет на околности, влијае на јавување на депресивни реакции и на зголемување на депресијата. Значи, во последните деценија сите испитувања и истражувања укажуваат дека депресијата на некој начин е на второ место од јавувањето на сите болести кои што се манифестираат и кои што се јавуваат. Отуѓувањето, изолацијата, намалената комуникација меѓу луѓето и чувството на осаменост се силно асоцирани со суицидално однесување и самоубиствени помисли. Многу луѓе кои планираат да извршат или веќе извршиле обид за самоубиство не бараат соодветна помош и не ја добиваат помошта која им е потребна, а постои силна врска меѓу самоубиството и менталните расстройства како депресија, злоупотреба на алкохол, дрога. Самоубиствата се случуваат импулсивно во моменти на криза со пат на можностите на човекот да се справи со стресови, осаменост, изолираност, финансиски проблеми, хронични болести, загуби, насилство. Една од овие причини е и проблемот кој најверојатно се јавил кај лицето што се самозапали во трговскиот центар во Кочани. Кога веќе станува збор за потешка депресија, тука самоубиствата се многу почести. И најверојатно непријатната случка во трговскиот центар, најверојатно зборам, пошто не сум запознаена со сите информации, се однесува на депресивно расстройство, посебно според информациите дадени во весниците. И на Фейсбук станува збор дека личноста сама талкала подолго време, ја видувале, што укажува дека може би и најверојатно станува збор за одредена депресивна реакција. Зошто? Затоа што депресивните расстройства во себе опфаќаат дистанцирање на личноста од социјалната средина, осамување на некој начин. Од исклучителна важност е раното детектирање на проблемите кај младите кои се повеќе се под притисокот што го налага новиот и стресен начин на живот, навлијанието и прекомерната употреба на социјалните медиуми. Депресијата треба навреме да се препознае и да се третира, но најважна улога имаат и родителите, кои треба да го препознаат детето ако има промени во однесувањето, но и да следат што прави на компјутерот. Пред само една година компјутерската игра Синиот кит ја зеде првата жртва кога 14 годишно дете од Кучичино си го одзеде животот исполнувајќи го така наречениот предизвик на бесење кој го налагаше играта. Јас сум за тоа да сепак државата се погржи на одреден начин да ги стопира таквите игри, да не дозволи да имаат децата воопшто пристап кон такви видови на игри.
јас имав ситуации во кои што имав мало девојче кое што имаше развиено анксиозна реакција и огромен страф од играта Момо. Значи, детето едноставно се плашеше да иде на училиште, се плашеше да седи само и навистина не е едноставно да родителите се справат со таа ситуација. И затоа сепак препорачувам на родителите да внимава, да ги следат своите деца, да во однос на користење на одредени игри, да не им дозволуваат да поминуваат повеќе од еден час на компјутер, затоа што преголемото седење пред компјутер и пред телефон исто така создава одредена состојба на анксиозност. Психотерапијата како алатка е мощно успешна при разни психолошки расстройства, но кај обидите за самоубиство необходна е помош и од психијатар. Тие никогаш не треба да бидат подценети, без разлика дали станува збор за упатување од страна на блиски личности од околината на лицето, матичен лекар или психолог. Важно е лицето секогаш да се упати на психијатар за да ја добие потребната терапија.